110 затвореници во Штип чекаат амнестија. Толку барања се поднесени до Основниот суд. Од овие 110 барања за истакнување е дека за четири осудени лица до 6-месечна казна затвор целосно се ослободени од издржувањето на казната затвор, а за останатите барања за амнестија, казната затвор е намалена за 30% согласно Законот за амнестија. Од судот потенцираат дека секое барање поединечно и детално се разгледува, зашто амнестијата не важи за сите. Законот за амнестија не се однесува за осудени лица кои се осудени на казна затвор, доживотен затвор, за кривично дело убиство, кривични дела против половата слобода, полов напад врз малолетник, односно дете, кривични дела против државата, кривични дела против јавниот ред во државата, кривични дела против човечноста и меѓународното право, а воедно за истакнување и тоа дека Законот за амнестија се однесува само за осудени лица кои што кривичното дело го сториле најдоцна до 20 септември 2017 година. Инаку, откако стапи на сила Законот за амнестија, над дваесетина затвореници од штипскиот затвор беа ослободени. Имаше и случаи на штрајк со глад од страна на затвореници кои бараа побрзо ослободување или преместување. Во меѓувреме, состојбата таму е нормализирана, а примената на Законот за амнестија се одвива нормално.